Ублажување на неиздржливиот финансиски товар на родителите кои имаат првачиња е целта што Општина Прилеп од Обштинската каса одвои речиси 4 милиони денари и ги намени за секојдневен бесплатен здрав и разновиден оброк на најмалите ученици. Со цени кои неконтролирано дивеат, јасно е дека и онака излитениот семеен буџет на повеќето семејства кои имаат ученици не ке може да го издржи почетокот на новата учебна година. Сакаме да ги стимулираме родителите и да ги подсетиме дека не се оставени сами во овие сиромашни времиња, велат од локалната самоуправа. Им честитам и на раководителите, односно на директорите на основните училишта, кои што ова лето се потрудија да реконструираат, да обноват или да внесат новитети во институцијата каде што работат. Со тоа навистина докажуваме дека ги подобруваме условите за сите ученици. На првиот училишен ден добре дојде на првачињата и среќен почеток на новата учебна година на сите ученици им посака градоначалникот Борче Јовчески. Тој вети уште поголеми заложби за што поквалитетно образование во сите општински училишта. Како новитет и многу позитивна вест за оваа година е за сите првачиња дека општината обезбеди бесплатен оброк секојдневно, значи за сите 664 првачиња, за кои што од буџетот се издвоени околу 3 милиони и 800 илјади денари. Тоа вклучува навистина оброци кои што се предвидени за секој ден различно и се состојат од избор на здрава храна. И овошје, и зеленчук, и бели печива. Сакаме целта да ја постигнеме, тоа е да му олесниме на некој начин колку толку на сите родители, да барем да не водат грижете за тој аспект, да имаат дечињата обезбедено здрав оброк секојдневно и да ги воспостават на некој начин тие здрави навики. Инаку, Прилеп е една од општините во кои има најголем пат во бројот на запишани првачиња, но и на нови средношколци. Во 10-те основни училишта годинава се запишани само 664 првачиња, што е за над 100 помалку од очекуваните, па во некои училишта бројот на ученици во паралелките е сведен само на 12 првооделенци. Слична е состојбата и во 5-те средни училишта, каде исто така има загрижувачко намалување. Во прва годинава се запишани само 730 средношколци. Статистиките покажуваат дека само во последниве 6 месеци од прилепските основни и средни училишта биле испишани над 300 ученици, најчесто заради иселувањето на цели семејства од земјава. Познавачите на приликите, повикувајќи се на досегашните искуства, стравуваат дека отпишувањата можно е да ги има и на полугодието од учебната година. Во Прилеп годинава има запишано вкупно 6 000 основци и 3 000 средношколци.